Domenico Ivan, čirski od romantičar. Čovjek od koji važi ne samo miljenik na ženskata populacija, čovjek od važi i miljenik na site generacije u Makedoniji. Definitivno znaje kako 25 godini da održava svojata kondicija, da ga održava site raspejani i nasmejani na svojite nastupi i 25 godini da izgleda kako da včera se pojavil na makedonskata estrada. Važi za jedan od najgolemite zvezdi definitivno vo Makedonija. Vlado Janevski za prv pat vo backstage. Vlado, kaži mi najpravin, dobar den. Dobar den, najdob. Kako se osjećaš? Pa ne sam bilo davna, mene mi je sela novo, zato što svekoja tura na koncerti i na ovako, svekoja se novi voditelji, novi likovi, sveža krv, to je dobro. A sljednjot mjesec najavujete golem solistički koncert. Vlado Janevski, posle dolga vremenski period, publikata v Makedonija može da uživa vo njegovite hitove. Koliko vreme se misleš da napriš golem solistički koncert? Ja iskreno se nadam deka, sekaš ko imam golem koncert kako što veše 2015-a vo Boris Trajkovski, se nadam deka može ke se sklopat uslovi za do godina odma. Ne ispadna za godina, za dve godine ne ispadna, ni za tri, bilo pišano posle 4 godine da pravime povtorno golem koncert. Inače, ja bi pravil sveka godina u Boris Trajkovski da mi se može, ama ne sekoga se pogađa hit od Kalibarov na Otkako si nego, a ne sekoga se spojuvat uslovi so promoterot kao so pragna produkcija ovaj pat. Tako da treba mnogo kockici da se složa za da ispadne koncert. Ne je samo želba za na pejačo da ima koncert, isprenosta na publikata da dojde na koncert. Mnogo se toa kockički mali vo mozaik, što se vika jedna golema organizacija od tipot na arena so 7-8.000 luge. Koncert vo mart imamo, tako. Što pravi Vlado pred koncert? Pije voda mnogo, spije, pije živi jajca, se podgotvuva, ide vo teretana, meditira, ide na joga. Blisko si do vistinata, sjekoj pejac ima svoji rituali. Ali generalno сите вистински професионалци се ставаат себе си во еден вид карантин, едно 5-6 дена пред концерт. И тоа подразбира легнување рано, станување, спиење минимум 8 сати, проби со бендот пред концерт, пазење што јадеш, не акање по улици, многу шпартање на ноки, не, дома, концепт, правење на сет листата, разговори со менеджерите, разговори со организаторите, со светло мајсторот. Изгледаш перфектно добро. Секогаш си со наместена фризура, имаш нови наочари, секогаш си добро облечен. Зошто? Како да одолеам да не ти одговорам со цитати од светски звезди? Мислам, сите овие прашања ти се спопуно на место. Дали го знаеш еден Кевин Харт, овој стендап црнецот, кој што е моментално еден од најдобрите стендап комичари во свет? Он вели во една ваква емисија како што е твојата, многу пари фрлав на почеток на кариера, осите хонорари, многу пари на себе и мисле дека ќе облечам кожна јакна од 3000 долари, кога ќе се намонтирам, дека сите ќе паднат у несвест, ќе речат Кевин, од кај ти ова, како? После некој години сватив дека никому не му е гајле. Дека сите си терат и дека тој ефект што ја го очекував, вика од луѓето да кажа, вау, како? Не, и вика се најдов на една раскртница, каде што требаше или да престанам да се дотерувам за другите, или да почнам да се дотерувам и да се негувам за себе. Ти за себе се негуваш? Е, па ја поминав таа раскрсница, затоа ти ја кажувам примерот. Затоа што и јас се најдов пред број години, кога решив чеке, кога веќе фрлам толку пари на себе и на својата нега и само себе си се имам за да инвестирам. Нели, неам жена, неам деца, неам кредит, неам ништо. Греот е да штедам пари и да не вложам во себе. И решив кога, по примерот на овој што ти го кажа, може ми само ради себе да се натерам, што год да каже другите, да се наредам себе си, да се стокмам, кому се допаднало, али не очекувам вау награда од другите. Доволно задоволство ми е кога се проверам дека сум окей и идам во живот. Колку години имаш? 60 скоро. 60 скоро? 59 година, да. Машало. Владо, на 60 години на брчка немаш? Имам, ама добро ми стојат. Немаш една брчка. Друга работа забележав. Освен што внимаваш многу како изгледаш, многу ти се бели забите. Два пати на ден од сабајле. Да, само да, тоа, не да. Што некако не ги коригираш. А зашто би ги запостоил тие негување на забите? Ако пазам од влакното горе до кондоните, сигурно и забите си доаѓаат на ред. Друга работа сакам да те прашам. Пак ќе се вратам на лицето. До сега немаш правено никаква пластична операција? Е, па еднаш за секогаш да го договориме. Тој што ќе најде пластичен хирург,
што ми ја затегал кожата на лицето или што ми ставил ботокс, јавно изјавам, нека дојде учер, го чека 10.000 евро у пакет, че спремно. Само да го донесе хирургот кој што ќе изјави, и ја го затегав и ја му ставав ботокс на Владо Јаневски, и за тоа е толку младолик. Зашто до сега ти не се ожени? Што се дешава? Секоја жена би била среќна да има супруг како Владо Јаневски. Згоден, харизматичен, успешен. Пејач. Добро, ти како добар водител, ти си сај љубезен и овие аки комплименти сигурно дека добро звучат, ама ја ништо не приметувам на себе дека било кој ме посакува или дека било кој нешто паѓа. Сериозен си за ово? Да. Или си само скромен? Ја околу себе не приметувам таа реакција што ти ја раскажуваш. Тоа добро звучи за таблоиди и за чаршија, ама и мене да ме прашаш, ја никој не се трза било каде да влезам или женска да ме погледне, не се стресува, така да не приметувам нешто многу тоа. Дека нешто као Владо Јаневски, као вау. Јас сум сигурен дека нема да ја најдам, пошто толку години ја барав, не ја најдов и затворив тоа поглавје. Сега знам дека не сум што нема се женам, него нема ни врска некоја. Деца, семејство, не те предизвикува? Не, помирен сум со сингл животот до крај на приказката. Сигурно имаш огромен број на жени легнато. Нема да негираш, нема да кажеш дека меѓу тие жени не си нашол жена која може да биде со тебе. Ако збориме за и на тоа време било што било, ама тоа е толку одамно да веќе не е вистина. Некој пат не знаеш да си кажеш, добра Владо, еве изгледа у тебе е проблемот. Ја не гледам никаков проблем, јас сум перфектно среќен сам. Тебе секо година те прават болен. Те направиа болен од сида, те направиа болен од не знам каква болест. Што беше прво муабетов со сидата? Да не навлегуваме во детали, секоја долга кариера мора да го плати тој данок. Си зборал со Здравко Чолиц, со великани, 100 пати поголеми од нас, кои што траат и подолго и помно. Сите им следува, ако доволно долго траеш, ти следува трач. Ако уште траеш, ке ти го повторат трачот, ке го обноват. После 5 години, ако уште си битен и уште мрдаш и праеше, повторно ќе го викнат стариот трач, ќе го возобноват, ќе го воскреснат као Феникс. У 90-тите, истите трачеви што ми следува у 90-тите, еве ми ги у 2020 ме чекаат. Да. Така да, ништо ново. Секоја нова женска од спотот мора да ми била девојка. Ја мора да сум геј, мора да имам сида. Како стоа се излечив од сида? Па сум вако, па сум она. Истите само циклично се вртат. Моје да останам јас во фокусот. А дека ќе ми следуваат истите траче и повторно, тоа сум спремен и не се жалам. Ако, тоа е данок на професијата. Дали тоа значи дека те изморија луѓето и му обетите дека ти си болен од сида и дека имаш не знам какви болести, значеше еден период дека Владо Јаневски ќе влезе у некоја медиумска илегала. Едноставно 10 години Владо не се појавуваше по телевизија, го немаше на спотови и луѓето дополнително збореа. Еве, да, болене, го нема. Еве, да, не се појавува, сигурно е со некој маш во Белград во хотел. Тоа се циклуси кои што знаеки зашо се случуваат и како се случуваат, седиш дома и чекаш да помине, чекаш да изветре, да помине бурата, пошто секој трач си има свој растеж, свој врхунец и паѓа надоле. Значи само треба да видиш јунак, да исчекаш да им досади муабетот на луѓето и трачот сам ќе си помине. Ако трнеш да го негира, јака ти душа. И ја решив да не негирам ништо, никош не сум не негира. Само сум чекал да помине муабетот. Конечно. И проаѓил. Секојаш, си проаѓил. Поевтино енергетски ме чини да седам дома и да чекам да помине бурата, него ја да се вметнам и да раскажувам и да објаснувам. Па не е точно, па луѓе по Богу не. Дунавка Трифуновска на секое можно интервју кажува и раскажува како ти си бил дечо, како партнер, како имаш напишано многу песни за неа. Владо, ајте молам кажи, што се дешава помеѓу тебе и помеѓу Дунавка Трифуновска? Осем тоа што мислам дека се познавате. Се познаваме, снимавме спот заедно и ништо не се случува, не сум ја видел со месеци више. Од лани ја немам видено, ни знам што прави девојката, се најубо и посакам, а ја не знам што прави моментално. Она изгледа те сака тебе, знаеш? Она е заљубена у тебе. Ја немам врска со тоа. Оти на цело време збори Владо на мене, ми е дечко, Владо пишува за мене песни. Со новиот спот, кај што Вера Мештерович ќе биде во новиот спот, ќе ја заборава Дунавка, така да... Премете се за трачот сега со Вера Мештерович. Та, Владо Јаневски дефинитивно е бренд во Македонија. И нормално нашата екипа ќе дојде и ќе присуствува на вашиот концерт. И може да ми обекаш една работа? Пред концерт, повторно ќе снимаме. Може една чаша ракија ти да се напиеме пред концерт? Постои опасност да ги помешам текстовите у глава. Дака да ракијава не ти ја ветувам, пошто може да ми се збркаат текстовите.
Može posle koncert da nazdravim? Posle može svašta da bide. Dakle. Za uspešan koncert, da? Dakle. Posle kje se vidim, može da bide. Milo mi beše. Drago mi beše. Pozdrav do svih gledači na Backstage od Vlado Janevski.